Обштинскиот штаб за заштита и спасување на општина Зрновци вчера вечер одржа состанок на кој беа донесени неколку заклучоци и се согледа актуелната состојба со COVID-19 во општината. По основ на втората точка од дневниот ред беше разгледана моменталната состојба во општина Зрновци, степенот на почитување и спроведување на воведената забрана за движење на граѓаните, потребата од обавување на земјоделските активности, напасување на стоката, одгледување на пчелите, посета на стари и изнемоштени лица и така натаму. Директорот на комуналното јавно предпријатие Водна кула информираше околу дезинфекцијата на јавните површини, одзивот на граѓаните за подигање на средства за дезинфекција за собствените дворови и финансиските импликации предизвикани од оваа активност. Исто така се реферираше околу обезбедените 1900 броја на заштитни маски колку се подигнати од страна на граѓаните. Меѓу овие точки се донесе и неколку препораки и заклучоци. Општинскиот штаб за заштита и спасување на општина Зрновци согласно известувањето на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство донесе одлука. Сите земјоделци кои не се евидентирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства, а кои имаат потреба за извршување на земјоделски и полски активности, се задолжуваат еден ден однапред најдоцна до 16 часот телефонски да го известат Обштинскиот штаб за заштита и спасување на Обштина Зрновци. При тоа треба да дефинираат време и место на извршување на земјоделските активности. Барањата за движење во време на забрана за движење на лица помлади од 18 и постари од 67 години. Обштинскиот совет за заштита и спасување на општина Зрновци нема да ги разгледува и одобрува. Неевидентираните одгледувачи на добиток и пчелни семејства кои имаат потреба од дозвола за движење за време на воведената забрана треба исто така да се најават во Обштинскиот штаб за заштита и спасување, каде точно ќе ги наведат потребата и местото за вршење на активноста. Истиот начин на пријавување до Обштинскиот штаб за заштита и спасување на општина Зрновци се однесува и за потребата од движење во време на забрана за движење по основ помагање и грижа на стари и изнемоштени лица. Општина Зрновци нема да издава дозволи за движење, туку само ќе ги евидентира граѓаните кои го пријавиле своето барање за непречено движење поради извршување на горе споменатите активности, а потоа списокот со пријавените лица ќе биде доставен до полициската станица во Кочани. Општинскиот штаб за заштита и спасување на Зрновци ги уважува веќе издадените барања на маркетите од Зрновци за онлайн достава за снабдување на граѓаните со најосновните намирници. Доколку има нови барања од останатите маркети, истите ќе им биде одобрено. На маркетите, продавниците и аптеките, согласно засилените мерки за заштита од коронавирусот, им се наложува во текот на работното време да поседуваат заштитни средства за сите вработени и преку засилени редарски служби да обезбедат влегување на граѓаните во деловните простории со прописно расстојание и заштитни средства согласно упатствата од Светската здравствена установа.